Ниту една природна или човечка катастрофа која се случила во последните две години во Македонија не поминала без обид за остварување на политички поени од страна на опозицијската СДСМ. Така и во случајот со загадувањето на водата за пиење во градскиот водовод во Гостивар, кога нападите на опозицијата се вперени во власта, иако гостиварскиот градоначалник Валбон Лимани е од редовите на коалицијата на ДУИ. Аналитичарот Џенур Исени вели дека загадувањето на водата во гостиварскиот водовод е сериозна закана за јавното здравје на граѓаните и не би смеела да биде искористена како алатка за дневно-политички пресметки меѓу партиите. Кога единици граѓани се соочуваат со последици по нивното здравје, приоритет мора да биде, значи, целосното утврдување на фактите, а не нивното политичко профитирање. Иако локалната самоуправа и јавното претпријатие има целосна и, односно, и да речеме, директни законски надлежности за управување со водоснабдителниот систем, институциите на централната власт се тие што имаат обврска да обезбедат ефикасна истрага. Исени е дециден и дека не смее да дојде до политизација на надлежностите, а за сите обвинувања до опозицијата би требало да се понудат соодветни докази. Во една правна држава политичката одговорност апсолутно не се сведува на прес-конференции, туку преку независна и судска постапка, доколку се докажат пропусти или злоупотреби, апсолутно е дека секој треба да сноси одговорност. Аналитичарот смета дека сега е време да се започне со ревизија на целокупниот систем на водоснабдување во Македонија, како и обезбедување на поголеми инвестиции за напредување на инфраструктурните капацитети на единиците од локалната самоуправа.